Здраво, јас сум Марија Лозановска, вие сте на уште едно поинакво патување со мене. Надвор сонцето светнало. Сите не вика. Не вика да се разбудиме од мракот, од ладното, од омразата, од неверството. Да се разбудиме во една подобра верба кон Господа. Великден е. Ајде да се сакаме. Секогаш ми доаѓа да ги гушнам на Великден оние што ме недостигаат. Макар ми згрешиле, макар уште не сме проговориле. Да ги гушнам и да им кажам дека сѐ е во ред. Дека од сега нема да го има оној јаз меѓу нас. Великден е, треба да се сакаме. Убав ден е, за нас христијани најсреќен. Но што да правам со оние што ги нема? Како да ги гушнам кога не се до мене? Ме научил овој ден дека треба да верувам во чуда, дека најдоброто на овој свет излегува на површина во секаков облик, како Исус во јајцето. Дали го кршам за да го најдам оној што не го гледам во него? Дали зад црвената боја се скрила љубовта која одамна не ја чувствувам? Не знам што прават оние што ги сакам. Често пробувам да ги најдам на овој ден. Да скршиме јајца, да скршиме муабет, да ја скршиме омразата која нечестите и лоши луѓе ни ја пренеле. Сакам да ги спомнам, сакам да ме спомнат. Таков е денот, Великден е. Христос не учи дека треба да се сакаме во војни. Треба да сме чесни и во крадење, треба да сме верни и во лаги, треба да сме великодушни и кај злобни, треба да веруваме и кога никој не верува во нас. Треба да сакаме и тогаш кога мислиме дека никој не не сака. Но кога започна лошото да прави од нас такви луѓе? Да чекаме празник за да си посакаме среќен живот? Не е секој ден Великден, но секој ден во нас е воскресение. Секој ден треба да ја воскреснеме душата. Секој ден треба да си спомнеме дека некој за нас полага жртва, се бори за нас, ни посакува најдобро. Тој што ни посакува најдобро е тука секогаш за нас. Се вика Исус Христос. Не се појавува само на Великден во форма на обоено јајце, туку се јавува во форма на мајка, татко, брат, сестра, пријател, познаник, партнер, другар. Сите имаме свој сакан. И ако не можеш секој ден, спомни го на Великден. Ќе има денови кога не се тука. Ќе нема шанса да ги видиш. Ќе нема шанса да им посакаш да напомош денов. Ако ги сакаш, спомни ги. Повикај ги, смири ги, насмевни се, напи се кафе, почести ги постна трпеза. На Великден дај им јајце. На децата направи им црвено-бело дебело и дозволи им тие да го скршат јајцето. Подари им го најубавото од твоето кошница. Подари им ги најубавите денови во годината на саканите. Подари им го Великден. Ја немаме сите таа среќа да ги видиме оние што ги сакаме на Великден. Славете го денов со нив додека можете, додека сте тука, додека се сакате. За такви работи Христос воскресе. Да, навистина воскресе. Ми.